Условите кои што се потребни се пропишани во Законот за административни службеници, односно во членот 24. Согласно истиот, потребно е работно искуство од најмалку 4 години во струката, односно најмалку една година работно искуство во јавен сектор, посебни работни компетенции за сите нивоа, односно активно познавање на еден од најчесто користените јазици во Европската Унија, англиски, француски или германски, активно познавање на компјутерски програми за канцелариско работење, положен испит за административно управување и други посебни компетенции кои што се утврдени во актот за систематизација за конкретното, односно соодветното работно место.